Информациите стигнуваат до вас. Поминал, рече си, 24 часа од сето она што се случуваше во Брисел. Двајца од актерите, бутканите и навредуваните. Со мене се вечерва во студиото. Добре дојдовте од Брисел, Бобан Нонкович и Мирка Велиновска. Се чувствувате ли навредени, повредени од она што го направи европарламентарецот, европратеникот, кој што пред малку чувме дека не се чувства виновен и оти навредливиот збор не ти го упатил тебе. Бобан туку го упатил на, не знам, на обезбедувањето или си го кажал сам на себе, не знам, не сфативме. Најпрво мораме малце хумористички да искоментираме, очигледно се чувствува, но тој така пако се нарекол себе си, но целата македонска јавност можеше многу убаво да види кому му се обрати и кому му кажа тоа е мене. Ми гледаше лично директно во очи кога тоа го изговори претходно, ме туркаше раката, постојано гестикулираше непримерно, се однесуваше со нас насилнички, директно насилнички, значи тоа нешто не доликува не само на него лично, негото домашно воспитување очигледно такво, но он тој со таквиот потек го навреди македонското новинарство, Македонија и пред се Европскиот парламент, кој треба да биде срцето на демократијата на стариот континент. И тоа представува таму Германија и неговата партија. Мирка, едно прашање, ти беше буткан од истиот тој господин. Што толку го испровоцира кај тебе, па мораше да те бутне? Значи, кога влегувате во едно такво сценарио, како што тие си подготвили и го нарекле панел дискусија за замолчаното новинарство во Македонија, мора да ги знаете, значи, како замолчано новинарство затоа што биле замолчани медиумите на Рамковски? Воопшто не беше тема македонското новинарство или замолчаното македонско новинарство. Тоа беше само употребено преку присуството на тие двајца бивши новинари, како сами што се представиле, и една активна новинарка во утрински вестник. Останатите паналисти беа од невладини организации, и тоа не само од Македонија, од Соросовата групација, туку и од соседството, од Бугарија, од не знам од каде, све не беа донесени, замислете, треба да разговараат за замолчаното македонско новинарство, а единствените новинари се дописниците од другата страна и ние тројца упаднати сами, за да видиме и да присуствуваме на тоа чудо, ние сме она присутни како, но не можете да дебатирате. Како на пресконференција да известиме и евентуално кој имаме некое прашање и ако сака модераторот да ни даде збор. Нормално, кога го слушнавме Јелко Кацин, воведниот збор, значи, он како воведничар и како, така да речам, модератор на таа дискусија, на шлајф на ИПОЛ имаше евентуално реченица ИПОЛ за македонското новинарство. Тоа беше текст во кој Македонија и политиката државна на Македонија од 2006 до денес буквално беше од најцрно представена, да вие не можете ни да замислите. Јас станав на тоа нормално. Јас немав намера да дадам легитимитет на таква дебата. Не ја пројдов пола Европа. Другите за да... што правеа тогаш молчат? Ништо. Они се дело таа игра. Ги видовме нините цинични насмевки. Никој не изреагира, станав и реков. Прво му кажав на него дека ова не е никаква дебата, туку монолог. Дека овие не се панелисти, туку пропагандисти. И дека ниједна, ама буквално ниједна работа за македонското новинарство тие не ја познаваат, не ја знаат. Не знаат што е македонското новинарство. И дека не се компетентни за тоа да дебатираат. А ако сакаат да дебатираат, најмалку што треба да направат е да слушнат повеќе мислење. Каде се навредија они? Се навредија за што им реков, вие не представувате овде демократија. Јас со правото на слободен новинар, кој си го користи, си го знае и си го цени правото да говори, слободно ви кажувам. Вие сте евробирократ и представувате евроболшевизам. Вие сте црвен комесар. Ние тоа во минатото го имаме од пред 50 години.
доживеано на Шаци Маркакис, кој стоеше на другата страна, му реков, вие сте пак представник на така наречениот евроталибанизам, бидејќи тој даваше изјави дека он како услов за влез на Македонија во... И наместо да го викнат обезбедувањето, Шаци Маркакис сам си после презер. Тоа настана. Он вика, вие ова, ви даваме, сакавте да учествувате, Бујрум, учествувајте овде. Викам, не, на наместена ваква дебата, не. А, второто рече, вие сте многу груба. Ова е Европа, треба да ме покултурно да се понашат. Он вика, знаете ли вие што е основното правило на професионален новинар кој држи до својата слобода? Во услови кога нема слобода, кога му е ускратена слободата, има право да направи инцидент, и јас го правам. Ова сега што го правам е еквивалент на она што се случи во Ирак, кога новинар замавна со кондура. А, значи, сватете го ова како моја реакција на моето загрозено право на слобода на говор. Значи, тоа беше наречено балкански синдром од... Една од присутните таму. Значи, веднаш да кажам, и балкански синдром е политичка конструкција или, така да речам, за политички потреби создадена перцепција за да може да се градира нешто што е добро и да се разликува со нешто што е лошо. Јас сум горда што сум балканка, бидејќи изгледа уште само на Балканот, има поединци кои се борат за својата слобода. Слобода за мислење, слобода за говор, слобода да бидеш слободен човек. Се ова што ние го видовме во Брисел е креирање, така да речеме, политички инженеринг за создавање на коцкасти глави, на теледиригирани новинари кои се способни само да пренесуваат слепо директиви што им се дават. Тоа на времето пред 20 години, не знам, ти си можда помлада. Значи, добро, јас знам затоа што сум била и новинар, и член на Сојуз на комунисти, и истиот проблем го имавме, се викаше демократски централизам. Значи, главата горе мисли, а ти доле има да спроведуваш. Сега нема да зборуваме за нелогичноста, како може демократијата да се централизира и да ти каже некој од горе што треба ти да мислиш, и или тоа ќе го мислиш, или ќе бидеш диференциран. Затоа се викаат они евробошевици. Истото го прават. Или ќе бидеш со нив, или си непожелен. Или те нема. Да. Бобан, сакав да те прашам, од вчера до денеска, контактираше ли со некои други новинари од, еве, други држави, или со други европарламентарци, кои што беа запознани за со она што се случуваше вчера вечер? Знаете, најпрво да се навратам на случувањето во Европарламентот, еден час... Видовме како ти се обрати, видовме час... како... Не, ова целата јавност имаше можност да го види, и со Шаци Маркакис ке се видиме меѓу другото и на суд, бидејќи ние ќе го тужиме и за малтретирање и за навредување. Но сакам да се навратам, ние еден час пред одржувањето на тој така наречен панел за слободата на медиумите во Македонија, имавме состанок со неколку представници, високи представници на десничарските, односно народните партии во парламентот. Знаете ли тие што они велеа нас? Бидете мирни, знаете, тоа е, такви се тие либерал демократи, малку ги има во Европарламентот. Не се релевантни. Не се релевантни, ама, знаете, они така си прав лоби групи тука, нив не им е толку важна вистината, важно им е да спинуваат нешто, па ние велиме добро, но тие сакаат да разговараат. Ако не се толку релевантни, дали ни е тогаш битно дека нешто ќе се смени во извештајот за Македонија визави ова што они тие можеби ќе кажат за слободата во медиумите? Меѓу другото, они таму си има... Колкава, нивната релевантност? Има повикано голем број на новинари странски. За среќа, јасно се дебели материјали, прво за сите тие панелисти што они си ги повикале кои се, што се, како се, од кого земат пари, како работа, за кого работеле. Јас пред да не избрка Шаци Маркакис, односно ние станавме да си одиме, тој само не поддржа со аплауз и со мафтање со раците. Јас поделив материјал каде што и претходно настапив, им реков на него и на Кацинин и на останатите: Господа, овде сте за да го браните Виле Рамковски, оној што не плакеше данок, што ја загрози слободата на медиумите, што го загрози пазарот
на медиумите, што произведуваше смоки во подрумот на својата телевизија, кој воопшто го уништи, го уништи новинарството, го уништи медиумот како медиум во Македонија. Да, но во минатото на неговите медиуми овие ликови многу често можевме да ги видиме. Па, токму затоа сега гледам и тие на крај ќе прават перцепција за слобода на медиумите во Македонија, која со намера, затоа велам, ги има викнато голем број на новинари и странски представници, потоа да состават некако заклучок и тоа да се обидат преку парламент, нели, да влезе во извештајот за Македонија. Так. Ние затоа заминавме таму да речеме, луѓе, ајде да се соочиме, ајде еднашка малце, обидете се вие како европарламентарци да го трнете на евроболшевизам што го споменува Мирка и да се обидете барем вие да соочите некого кога истите тие новинари, квази новинари, односно бивши новинари, одат ке вас да се жалат да ја колешат својата држава, а не сакаат тука да се соочат со нас. Да, Бован, само едно последно прашање за Мирка и да го завршиме разговоров. Мирка, мислиш ли дека има последици врз извештајот од ова што се случуваше? Затоа што така беше најавено. Така, значи да. Еве сега пак зборуваме. Ја знам дека вие не сакате. Да. Се уште не сме, ние како фела не сме спремни, гледам, да сватиме дека или ќе бидеме професионални новинари, или ќе бидеме спинери, манипуланти и трабанти на било која политика. Замислете сега, еве, ја знам дека мораш да ме прашаш тоа. Меѓутоа, не смееш ни да помислиш да прашаш. Да. Затоа што? Морам, затоа што не. Така најавува колегите. Ова, вика, ќе биде наведено во извештај. Кацин исто тоа денеска го изјави. Да, политичар. Ова ќе влезе во извештај. Како ќе тоа излезе? Политичар. А ќе влезе он во извештај. Прво, треба да се знае начинот на кој се гласа таму. Треба да се знае што е штетно за политичарот, а што за новинарот. Не може да биде во ниједна варијанта изложена и казнета државата за настап на тројца индивидуи. Тоа само може ако некој е аматер, а не новинар професионален. Затоа, викам, нас ни предстои дебата, али ни предстои овде. Не со ова здружение кое глуми балансеро. Не знаат они што е Европа. Европското новинарство, европските новинари сосема добро разбираат што направивме ние вчера. Мене ми е задача да произведам вест. Јас сум веста. Вчера ние бевме веста. И денеска сте веста. Тоа е по инерција. Веста, но не за вас. Веста за нив таму. Дека више нема само панелисти без мозок, него има и новинари кои ги следат и знаат да работат сценарија и да предизвикаат реакција. Ние точно тоа го направивме. А јас сакам да видам кој е тој Европски парламент, да не речам било кој сериозен форум, кој ќе си дозволи индивидуален гест на тројца новинари да го изедначи со извештај на држава. Пазете, ја само да ви кажам, да имаше таму новинари, Јелко Кацин немаше да излезе цел од таму. Затоа што Европскиот парламент во два наврати ги потврди оценките на Европската комисија дека Македонија остварила напредок во сите полиња. И затоа добива, нели, препорака за да отпочне преговори. Човекот кој седи во тој парламент, таму каде што е изгласан тој извештај, позитивен, излага на панел дискусија пред новинари и вика обратно. И знаете што е задачата на вистинскиот новинар кој знае да слуша, се предпоставува дека е паметен, нели? Искусен, знае. Станува и усред реченица му кажува: Господине, чии се овие оценки? Лични, кој ги изработил? Гласавте ли? Како гласавте таму предходно? Значи, не може ти да даваш оценка 6 години на задувала Македонија, два извештаја и добива кои викаат обратно, и човеков третиот пат пак се обидува со исти финти. И сега уште ги плаши, знае со кога има работа. Ги плаши оние што не знаат, и вика, сега ќе видите, заради ова ќе има последици државата. Па ја не сум државен службеник. Што има државата? Ако го фатат некој XY, што утепал човек у Брисел, за тоа ќе биде казнета државата ли? Мислам, тоа се такви бесмислици, на кои ние така сме паднале, очигледно многу ниско не ценат.
како новинари кои не знаат да поставуваат прашања, кои не знаат да логицираат, и они за тоа си играат мајка. Па може би научиле, неколку години доаѓа овде ни беа чести гости. Ви благодарам што бевте во Канал 5 и што ни разјасните што се случуваше вчера вечер во Брисел.